Како ти успева секогаш да си здрав? Едноставно е. Го испирам најдоброто. Играм на сигурно. Ја победуваш на стивката во два потези. Тураш, пиеш. Здраво, јас сум Михал, а сега почнуваат малите вести. Јас сум Теа, гледајте не. Кучиња или мачки? Научниците открија кој е попаметен. Зашто е надарено вашето дете? Некои деца, уште од мали се талентирани, затоа знаат што ќе бидат кои ќе пораснат. Да, јас велам, или те бива, или не те бива. Па не може за се да не бива, нели? Е сега, важно е навреме да се забележи талентот на децата. Треба да се насочат правилно. Педагозите имаат начин да одредат за кое дете за што е талентирано. Ти имаат посебни техники, вклучени се геометриските форми. За да дознаете дали вашето дете е мал креативец или повеќе му лежат природните науки, ви предлагаме да му направите тест. Ова е техника која педагозите користат за да откријат зашто се надарени децата. Покажете му на детето пет геометриски слики – квадрат, триаголник, круг, правоаголник и испрекината линија. Замолете го да ви каже кој од овие слики му се допаѓа најмногу. Доколку детето избра квадрат, кај него превладуваат математичките способности. Го бива за бројки и факти. Таквото дете е грижливо, трпеливо и прецизно. Доколку детето избра триаголник, кај него превладуваат логиката и уметничката способност. Ваквото дете настојува да биде лидер и е сигурно во себе. Доколку детето избра круг, тоа дете има креативни и јазични способности. Ваквите деца се многу емотивни и чувствителни. Ако детето избра испрекината линија, кај него се изразени уметничките способности. Таквото дете најчесто е фантазер, размислува сликовито, сака да твори насамо. Доколку детето избра правоаголник, тогаш педагозите велат дека тоа дете во тој момент е несигурно, односно укажува на состојба на емотивен напор. Со ваквите деца секогаш треба да се разговара и да им се даде поддршка. Што, Михаил, нешто, ништо па веќе не ме развеселува на светот од мачината. Полни се со интриги. А кучињата тие се друга приказна. Тие се добри, мили, нежни. Ајде, призна, има ли нешто посмешно од мачка која си игра? Признавам, а што мислиш, кој е попаметен, мачките или кучињата? Немам одговор. Сега ќе го дознаеме тоа. Знаеме кои се поподли, ама попаметни, одговорот нема да им се допадне на гордите собственици. Меѓународниот тим од истражувачи открил дека кучињата поседуваат многу повеќе неврони од мачките. Во превод, тоа значи дека кучињата имаат подобра способност за обработување на информација, бидејќи имаат повеќе клетки што ја вршат таа функција. До неодамна научниците ја користеа исклучиво големината на мозокот како начин за споредба на интелигенцијата меѓу живите видови. Но во 2005 година, лабораторијата на една професорка по биолошки науки разви едноставен, брз и ефтин начин за броење на клетките во мозокот. Резултатите покажале дека делот од мозокот каде што се обработуваат информациите, кај мачките има 250 милиони неврони. Кај кучињата е скоро двојно, 429 милиони неврони. Истражувањето потврдува и дека златните ретривери не за џабе се сметат за едни од најпаметните кучиња. Тие имаат 627 милиони неврони, истакнуваат научниците. Е па ете, тоа ни ги реши дилемите. А веруваш дека мач и куче можат да бидат пријатели? Мислам дека еднаш гледам на цртан филм, но тоа е ретко.
На улица и на телевизија гледаме постојано како се брекаат. Слушај го ово. Некои истражувања покажале дека ако се сдружат од мали кучето и мачето, после ќе бидат добри другари. За цел живот. На вистина не можам да си замислам маче и куче заедно да си играат. А можеш да замислиш куче да се плаши од мачка? Не, можно ли е? Сега ќе се увериш. Come on, boy. Come on. You can do it. Come on. You can do it. Yes, you can. Come on. One step at a time. Yeah, come on. There you go, Beaver. Uh-oh. Uh-oh. Fluffy. Навистина да се развецелихме. Се надеваме дека и вие уживавте. Тоа беше се за денес во Малите вести. Ви благодариме за вниманието. Бај бај! Сигурен си? Повеќе од сигурен. Добро што ми викаш така. Ова е нивна сезона. Имуноборкиц ја победува на стипката во двата тези. Тураш, пиеш.